Поминаа тие времиња колеко имаше незгодни момци или згодни. Сега, или незгодни или згодни, не те сваќам. Ам незгоден момец, момец. Момец. О, момецу. Објасни ни што тоа значи. О, момецу. Момче, Знаен. Момец, момче и криминалец. Момец. Момец е нешто помеѓу момче и мажиште. Момеци ја Како јунец. опколивме, да, Така. ја опколивме банката, вие што сте момци настрана, вие што сте јунци. Тука тој момецот. Момент. Леле, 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 легвење, А? клизач. Ам 17-та епизода е. Да. Е, зато мораше. Како што гледате, зимата дојде, снегот снежи, в постела ладна не се лежи. Ах, тоа беа тие стихови цветници 94-та. Но умре тоа време, сега што викаш, немат јаки момеци. Кај што сме на муабетов, знаеш што ми е многу јако? Момец изгледа ќе е зборот на оваа На епизодата. епизода, но ќе видиме. Изненадувањата допрва. Суспендирани 30 полицајци позитивни на кокаин. Ха? Го прочитав. Ги фатиле 30. Чекај, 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 30 чекај. полицајци. 30 полицајци Да, да. позитивни на кокаин. На кокаин, да, на тестов. Во која кокаин. држава? Во Албанија. Колумбија? Албанија. А, во Колумбија не се 30, се 4000. Таму ако не си позитивен, значи ќе ти речет ништо, ич, ништо. Знаеш кај ме однесе на Сите мислеа дека дете од фамилија ќе биде ова, татко му плантажи таму, ама за кого? За кого? За кого ојде све? Тракторот, се поебала Све ојде гума, таму на спортска ги уплати тони 200. робој. И на за крај шо? за За кој? А златен бизнис му даде со пазар, со све, пазар 3, 4. Знаеш што ми текна на муабетов, знаеш, гледај, са џандариве во ситуацијава имет обновлив извор во ситуацијава. Ак не, ова тура ќе би следната со кока, ак не е таа. Шо, сега тебе те прашувам лично прашање ова. Шо би посакал ти нешто да имаш, а да е константно да е такво? Храна, вино, храна и вино, кокаин. Обновливо? Обновливо бе. Например, ако не го земиш сега нешто, окей, ќе го имаш после. Шо би било? Инспирација. Сакам да имам инспирација и да е обновливо. Ама ако те фате, што ќе речеш? Брат, ако имаш инспирација, ќе твориш и се ќе имаш. Ако немаш инспирација, ќе треба кокаин да имаш. Или нешто таму. Чекај, Не овие, знам кој што овие си. кокаинов го зеле за инспирација, ама ти сакаш она стрейт да му влезе. Џандари зеле кокаин за инспирација. Да. Заш некако не знаеле што да направат на сменава. Например, дали да застанит некого да казнит за брза возња или не знам, да направат хајка на наплат, например. Појма немам. Да. Што не би било нешто изненадувачко или нешто, на да рече, изненадени сме колку е криминалов на една наплатна, Сето например. тоа во соседна Албанија се Да, случило. да. 30 полицајци позитивни. Па Ама еве и кај нас, мислам дека денес Значи, излезе. тој на смена има дојдено вака: «У, денес има прекувремено да работам.» А? Абе, прекувремено, ама шефовот Со него му рекол со скратени часови ќе работиш, 3 сати ни требиш станица. Му рекол, да те ела малку потпрашам и нешто. Тест ќе правиме денеска. Ќе Одговорете. одговараш усмено. А после Ајде. ако се покажи то како што не треба и писмено. А после ако се покажи ти то како што не треба, ќе одговараш и кривично. И условно. Така да спреми ја последната лекција. Ајде пиле, лакмусот црц или мокрача, како го прават то, не знам. Не знам. Не сум упатен. Не знам. Мене знаеш што ми е најголема мистерија? Имам правено муабет за тоа. Како, кој е тој што ги дават имињата на полициските акции? Секогаш се полицискиве акции, на пример, ако требит, не знам, да се запрат сите пијани возачи во пример во Охрид в четврток и акцијава ќе се викат Жолта. Е, нешто. Не знам. Или, на пример, акцијата за, ги спомнав преска, то едно време имаше криминал на наплатни рампи, негде фискална дај, негде не дај, негде ка ова, Како се негде вика? Она, се викаше Змиско око. Змиско око, ама од шо змија не разбрав, од смок изгледа. Шо имат кај нас? Пошто смокон цицат и овие цицаја, не барај Никола логика, запри веднаш и така натаму. Па при Кој тоа, е ама тој чекај, малце, при креативецот? Значи изгледа име некој поет в станица. А? Аха, да, со винце. Со таму со услови, со пршута седи и викат како ли да се вика оваа акција денес. Жорж се викат, по потекло е од Жорж. Од Жорж од Франција. Данден. Да, да. А, тој Сликар е, паралелно хоби му е тоа, иначе в полиција работит како тастер и како именувач на криминални акции. Кум. Да. Тој ќе му дај. Има таква акција до Тој сега? Замисли, на пример, пред да ја се викат акцијава некако, Број ќе оди два? прво в самица, малку да паднит во блага депресија. Влагава да го Да го да го фатит Да, мајата. Да го фатит мајата и ќе појд во самицава и никој не сме да го вознемири. Да. Излегви со три предлози. Да. Ќе речи, Кој ве ќе бенди речи, си да најмногу? внимаваме. Акцијава за шо е? За шо да е, братуче, акцијава? А, чекај, ново да направиме кривично. Нелегално Нелегално. исправување на кривини. Заш легално исправување на кривини, то кај нас е научна фантастика, не постои. Ако, ам сега не. Ама нелегално и гледај Ќе бенди која, си? Абе, многу јака, еве, намити. Може. Еј, која стратегија ти е ова? То ти е единствениот начин брзо и ефикасно да се поправат патиштава кај нас. Ќе се поправи. Треба да се забранит. Шом се забранит, одма, Одма оп, никој. ќе Одина реши, е. Абе, слушај, немој ме, некако блиски сме, така. Преку Да ред. направиме некако, се знаеш, со филјан, филјан. Да појме ние ноќеска ондека Буково и Потун, ондека имат една крива дрина да ја исправиме. Ја Си гледам за? некое време. Абе, да ти кажам, пукнат ми е филмов, ќе му појдам и со мотика ќе земам ако треба и со све и ќе она. И утајум тајно. И на вестите да го имат. Не ми се од нариби ќе ам да спукаме на кривина денес. Богоја. Ја исправи И како се вика сега, кој ќе излезе Акцијава? тоа акцијата, чекај сега. Нелегално исправување на криви, на, Да, да, ова, да. на кривини, така? Три ќе направиме и на една девелопмент, ве молам. Ајде. Првата, како се викат? Првата се викаат до стокомак пократко. Не знам, така ми дојде. Добро, Може до не е стокомак, убаво, ама да. предлог е сега. Јас мислам вторава, знаеш Брейнсторминг како се правиме. викат? Дрина. Дрина без филтер. Дрина без филтер. И асоцијација плаво, тие цигари беа на времето и вака со бранчи, леле, цела асоцијација Третава ќе има. се викат одспунд. Одспунд, дека вака фуп. Да, да. Разбираш дека фуп. И сега која да ја одбериме? Е, не знам, ајде ти кажи. А, првава како рече? До стокомак До стокомак. пократко. Ме бенди сви. Си за, така? Не знам, Да. некако јас ко да избрзав. Мислам, дрина мене ми фаќа тептен. Дрина. Дрина без филтер. Криви Леле, дрини, демек, крива хоќ да. дрина. О, криво е море. Леле, Да. кај Прво сега го фаќат на делово. Текстот И од ќе му бивша речит, Југославија. на пример, читам од законникот. Заради исправување, не, заради прекршување И нарушување. и нарушување на кривичниот законик. Од кривичниот законик, исправање крива дрина. Нелегално цртичка, Да. без претходна најава и земање документи од катастар. Извршена беше акција при што полициските единици застанаја на прав пат и го фатија лицето Правиот човек. ЛМ. Некое таму лице. Лице Од Битола машко. дојден Ботун. Да, да За ја да исправит нелегално Да, и да ги крива прикрие дрина. трагиве. Да. Да. Во свое име на туѓа сметка. Да. Тоа е, тоа се Абе, тие. знаеш што беше поврзано со ова? Прочитав еден статус. Не е за хейтање, ама ме збуна многу, викат. Еј, луѓе, демек, пролетта, мислам, беше, кој ќе јајте, на пример, нешто јаболче, круша, без разлика во коливе, и демек фрлајте ги семкиве низ пенџере, да си пораснеле. Викам, прво круша која е денеска. Море, кај на... Попат. Во ред. Реално. Ај, да. Реално. Кој е јаболко? Јаболко е ситно, чија, да, ама чија не фрлат некој семе. Не, ој, скапо е. Повлекви. Аха. Прво гледај, кај нас имат проблем да се зачистат патове од гранки. Не, јас не дека не сум за да се пошумит, требит. Ама треба да се пошумит кај што гледаш рит голичар. Рицки. Разбираш, кај што Да. нема буквално немаат смрека порастено. Да, на пример, да сакаш да поеш, да извршиш нужда од нефатален карактер, ќе нема дрвце кај да го направиш сето тоа. Е, таму треба таа, не попат кај шо е. А ако имат, значи, Скопје на Партизанска ќе имат бажури ќе никнат. Не јаболко, круша. Она стаклена градина. Не. Па да бе, шо? Шо, кој шо си поштова, то ќе донеси, разбираш? Од возење. Преубаво. Пази, Партизанска, он дека киниш јаболче и го фрлаш на автопат. Идејата. Така, Аха, да. Така. Да. Не фрлајте ги коските в канта, фрлете ги попат и тие таму чуда ќе се десе. Да, или ако имаш, на пример, растениено, на пример, да го посадиш во хумус, во нешто преубаво, ќе речит: не, мејнстрим ми е мене тоа. Јас сакам нешто похардкор. Или коска од белвица да фрлиш. Сакам да ме посадиш негде кај што некој имат фрлено надворешна од ФАП. И да, скината гума, таму сакам јас да растам. И да пораснит предница цела. Да пораснит, кој ќе се разгранит растениево, вака ќе речит: вуала, еве, не вербевте, ама гледај, вуала, преубо е. Тоа е, сваќаш. На наплатна негдека, ондека таман кој ќе го отвориш џамот, да требит со мачета вака да кастриш, она папрати да кастриш 15 минути, па да платиш. Па да платиш вака, кобра да ти излези. Зато змиско око, леле, го откривме, ете. Леле, леле, леле. На рампава змија вака, дур се креват и ко Федер да ја. Леле, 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 леле. Ко во Карибски пирати кој ќе одето на прв пат на некој пуст остров, ќе речат што се деша, странец од Холандија кој ќе дојде во Македонија ќе рече то браснато сето, леле, колку е природно овде, леле, убајна, види. Абе, шо е вакво? Уште ганџа да легализира, да можам и семче и јас да фрлам. Луѓево ќе рече, тоа е, брат, ние овдека се движиме и многу овошје јајме и многу зеленчук. И трици многу јајме и затоа е вака. Абе, еве еден начин, на пример, за да можеш, сега малу е поскапо овај, ама да можеш да и натераш луѓево да поработат, семче од марихуана, од ганџа, од што било да фрлаш и тоа ако пораснит, овие што се сите заклучно со влашка мала, со српој ги гледаш од 5 сато собрани. Српи чекан, одма тие во акција, Така. Радни народе. Кој ќе го покосет вака, не стебло, лисче само, вака, да, полјана да излеат. Не те бенди свит идејава. Да видиме сега со Жан што направивме. Да исправиш крива Дрина. Не знам, не знам, ова е ептен некако дават некоја димензија друга. Надеж, реално. Надеж, да. Надеж. Јас не знам, ево, кај што викаш семки да фрлјале, а е окей, то позитива имат некоја, не знам, имат некоја дешавка. Со пикавци, брат, на плажа, то не можам да го поднесам. Ау. Објасни ми ја ти мене таја психологија. Ајде, ќе речиш овој не беше етички поткован, ги фрли семките в корпа, место да ги фрли да се посадат. Во ред. Шо правиме со морон шо седи на плажа, на плажа седит и како шо пуши, така си ги стават тука околу, кај било. Ами ти сеш море, зошто да сакаш в пепелјара да бидиш на плажа? Катастрофа е. И јадење трици дека, а, многу нечисто Охрид, многу. Стварно, јас не знам шо, како некој немат зад тебе, зад газ да ти ојд како еден вид, на пример, на батлер. Како не се свестиме, на пример. Да. Ќе ми бидиме во УНЕСКО. Вака во УНЕСКО Кој не ќе го може. гаси цигарево да му речи не на песокот, ево во ракава овде од ланкава згаси ми го вака, јас одма И тука. то не водена да и да не смет а да речит. Ако речит а, одма, ништо ти. Кај имаш рече завршено угостителско? Затоа си Не олку знам, непрофесионалец. некако. Добро, таму став нешто, однос кон клиентелата, не ве учеа? Шо е ова? Мислам, цигаре, ки издржиш. Ки Да. издржиш. Го сакаш Охрид или не? Да, чај да видам. Не си ми баш. Не си ми Се нешто. двоумиш. Не си ми, не си Коза, ми. коза на кај струга ми влечеш. Дојден си само изгледа за летово пари да направиш и да си заминиш. За надница. За надница. Која е разликата, бе, помеѓу надница и дневница? Ај, молим те, тоа објасни ми. Вака сега. Надница ми е коза, не знам, Чаши коза да нешто, миеш. Надница. А, не, не, не. Надница е коза наскеле да шлякаш. Е, то ќе ти Да рече. молерисвиш нешто. То ќе ти рече. Фасада нека. Надница е нешто над. Дневница е колку денот да помине, колку да истаеш за цигари, месни нарезак и шо? За такси на враќање. И за такси на враќање и Да се поминеш убо. И еден пепун да купиш евентуално. И јупа една. Тоа ми е дневница. Абе, надвор е минус 6, ние за тропско ово ќе правиме овде. За калинка не Надница е, брат, значи, три, за да земиш надница, ти прво треби те дневници, дневници да имаш земано. Да се качиш треби за надница. И после веќе да си во левелов шеста кралица од Панишер да ја имаш поминато горе. На седми спрат ти да си најгоре. Ти она, од твојов малтер шо капит, долу на овие да му капит, разбираш? Да му паѓат. Да му плюкаш. И да јадат трици. А, него, горе се качи од кога почна надници да земат. Не можеш да направиш муабет со него. Тоа е надница. Надница со бенефициран стаж. Бенефициран стаж исто е многу јака дешавка. Бенефициран стаж. О. Џандаров што имат кокава, што имат земано, на крај ќе земит бенефициран стаж, а ќе рече за страво, Тој пред време, да, претрпен притисок на радно место. Сите тие работи. Ќе оди на она предвремен одмор таму во другата канцеларија. Да. Ме бенди све што ги пратиш И таму да имат бенефициран стаж, ама обратен. Да му се сметат, на пример, лежење два дена за еден ден. Не, обратно. Обратно од обратново. Сега Мене, знаеш шо, најака досега што имам, и то во Црна хроника беше вест. Најака вест. Што дури не знаев ни, имам материјал праено дури за ова, во стендап. Значи, сега ме подсети. Значи, дури таква е веста што не знаеш како да се понашаш после. Не знаеш дали е ова, дали некој на таблети го имат праено, дали терапија футната е. Веста, знаеш што беше? Украдиле, пази да внимаваме, вол во Шемшово. Во цела статија, батулец. А кај Шемшово за почеток? Шемшово е, тоа е некое село таму, не знам, на кај Тетово или појма немам кај е точно. Добро, добро. Ова, Шемшовово. Да. Ме разбираш? Да, не е битно, кај сакат нека е. Да, да. Во Црна хроника. Во Црна хроника, значи во Шемшово од кого украдиле тој волот, имет во траур бидено. 100%. Знаеш И дека то знаеш како го украдиле, да, абе брат, и го прочитав и анализа и си реков: Никола, човеку, колку слободно време имаш во животов. Да. Така си реков прво и после не знаев како да реагирам. Го украдиле на следниов начин, што тој едниот од тие фраерите што го краделе, ја обил бравата од таму кај што го чува шталава. Во апартманов. Му ставил на волот, Господе, зашо правиме муабет во ова 17-та епизода? Му ставил на волот чизми гумени. Да, да, да внимаваме. За да не можат потрагите да го најдат кај е, заш снег имало. Леле, а бројка каша за Брат, чизми, бе? Овај, мислам дека на припреми имат во Лувр бидено за крадење. После овај, не знам, Море, захват. Види, види. Може да си има десено да имет украдено и кобила, така. И сега за парење, за да изваиш нешто, Брат, треба сега да пафнеш. Кобила не ојт, ама добро, ти си со пошироки сваќања, така да ќе прифатиме. Ама, бе, Во ред е, да не, не. Речиме, притребало. Да, да, кризно време, Чекај, маце, ти немаш ојдено да отштрафиш штрафче и тоа да е право ти со крстач да му влезеш? Абе, како не, во право си, одма. Не ти се има десено да ставиш маргарин, да се забореш нешто и од другава страна ајваров да го клаеш, да речеш, е. Да. А уште едно лепче ќе му кламо да, ама ти, реално. Уште едно одозгора и дихтова ти супер, еј, нов сендвичов се викат, ај ќе поминиме. Така се викат сендвичов. Мајката. Не, сендвичов се викат од утре, појќе вака не. Така се викат сендвичов, овај ти шо го измисли. Ми рече, волов со кобила ќе појдел, затоа што да, кризно време е, братучет. Види. Ако немаат каде, може ти на петелот да му го закачи. Заш да не, Срамота, ама на машински, да не сме толку на машински не дупевме оние крави, кози. Да, заш ние на драмски само кобили. Кокошки, Господе, ела бе, абе, како море? Абе, ке не кенселнат, море, за што правиш муабет? Не, вака, напротив, јас мислам дека ќе им е окей. Кенселнат, ке не откажат, ке немаме пристап до Онлайн пристап. Знаеш како ќе правиме после? Поготово ти, ви се как леле какво клето е. Знаеш како ќе правиме? Ќе снимаме CD, 20 CD, на пример, и по дома. Тропни му, остај го и избегај. Да, ко млекарот порано што носеше нитро цвај, 18-та епизода ја имаш? Не. Јас ја имам, ќе ти ја преснимам. Или дојди ќе ја слушаме тајно. Порано така стегаја ракија домашна по подруми, се криеја за да не ги икарат жена му. На едниов и на другиов, пикни се таму, демек, ај, ќе ој бе, ќе ја точиме разолницата со митрета. Таму точи, точи. Змија имаше точи, внатре. Точи. Таја разолницата од толку точење, да ја пипниш ќе се скини, ко катана е наточена. Да. Или со јогурт CD-ја ваќе оде. Јогурт, павлака и CD, нитро цвај. О, Абе, не може, море. Ба, ба. Немат по-хипстерски муабет, е. Јогурт, павлака и нитро цвај. Со селотејп вака врзани. Еле. Е, и ова локцево вака, ова ќе ни би заштитниов знак, вака врт. Јогуртов со оној со поминат Тоа рок. кој ќе не забранат, кој ќе не ни дозволвит власта, заш ние многу сме транспарентни и ја почитуваме слободата на говор, кој ќе не ни дозволат, знаеш, и така ќе почнеме со алтернативни извори за да стигнит муабетов до Кај што рече публиката. Власта, преска, значи стварно ме наљути малце. Без разлика кај Кој, сакаат власта? некај. Не, тоа не ти Не, се, не, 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 власта. Не, не, во Македонија не ти се Некаков десен. батулец што беше некакво си здружение за волонтери, бил тој председател, потпредседател, значи настрана си прам кафе и радив се шиба Здружение таму за волонтери. И викат, значи зборви цело време и се осеќат. Еве го. Здружение за волонтери, знаеш како се викаат? Здружение за волонтери. Ајде? Да. И муабет Или Здружение за волонтери имево, за да го смислет. Овој поетов од полиција му си имет јавено. Му си имет јавено. И Три тој да дај пак право. со три предлози. Идемо. Ошол паднал во депресија, првиот предлог е Здружение на волонтери. Ајре? Второ? Второто е Здружение на волонтери. Ам фати море пичка му материна. И трето ти ќе го кажеш. Вересија. Здружение на волонтери Вересија. Зошто Вересија? А заш иначе е платено ова, да. Шо работиш ти, волонтирам, стаж 35 години, а 18.000 пензија. Да, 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 само не ти е книжена. Да. Со сат да го испраќа за олку волонтирање, паднати ноцете, раце. Со сат будилник. На батерија. Будилник на оние. И ги имам приметено повеќе во вакви што се. Мислам, една од причините за кои што можат да не хакнат е тоа што би рекол јас, Република Македонија. Си ја сакам, таква ми е. Ако некој имат проблем со тоа, нек си ја викат како сакат, него се сецкат во нашата Северна Македонија. Море спортисти, дали го имаш гледано на фудбалот, ракометот, кај на сите излегве, вика сите Република Македонија, јас не познавам Северна, не е политички. Не е политички. Така е, брат, ти ќе кажи што ми ти лежи на душицето. Ми лежи, ама ме нафура, море. Што ќе ти направат ако волонтираш, ќе ти избрке да не волонтира. Да. Онде оди волонтирај, најди да, некој ќе ти речат, што, комшија. Ќе дојде тој шефот од таму кафе што пиет. Да, да. И што пуши цигаре и го фрлја цигарето вака, батлеров трчат по него да го фатит и издржи, издржи, не пискај, не пискај. Ако е волонтерско. Да го речеш, окей си. За Македонија е ова. Дупка, кратер отворено. Шефов не само цигари, пури пуши, та поте гасење и треби. Ракавица. Разбираш, тој гаси, Да, да, тоа да. се топи тоа овдека. А застанат таму ќе го види то дете златно волонтер дојде. Шо слушнав? Шо слушнав денес? Шо правиш бе ти? Шо правиш бе ти? Ништо, еве овдека цел ден се бавам, поможвам, се го велам по цигари. Волонтирам. Ево, баш сега на му купив на еден рандом минувач, ојдов тос му купив за да не се осети во срединава како отфрлен. Отфрлен, да, да. Разбираш, шо правиш? Па помагам, брат, се што ќе ми рече. Ама слушај, немој многу да се понашаш, затоа што можам да те направам од овој уште нуш да не стапниш, ќе има да молиш да помагаш. За без пари. На вересија. На вересија има да молиш и никој шанса да не ти дај. Магаре едно. Не, ама досега ниеден немам видено. Ем ќе му видено. дај шанса овдека да растоварет два шлепери цименто, ем никој фала не ќе ти речи. И утре ќе те остават на цедило. И утре ќе речат, никој нема ни да те спомни ни ништо. Сакал волонтер. Ако сите волонтираш, сакаме. Шо сакаш да волонтираш, за шо би одел? За шо да волонтирам? Да. Да речет, утре имаме потреба, освен крводарител, чистење, поштовање, иначе оние за Весел ФАП, како се викаше она екипа на Крводарител не е цело време. Волонтерство или е? Не бе, како не? Волонтерство е бе, што Да, бе, да. Имам вишок, одам, давам. Толку. Да бе, да, волонтерство. Освен ако не е хитно, не дај Боже. Стварно, и тоа се дешава, не дај Боже. За шо би сакал да, абе, имам видено за еден куп работи, ама на пример за шо вака за Да затвараш капачиња. Пелистерка. Не ова газиранава, зашто ако е газиранава, кој ќе ме напне, ќе му исклјанкам. Да хефтам она со алуминско, но на кулен, на крајон, шо е. Да го хефташ она. Ти теквит? Или шо друго бе, шо друго, на пример, Да чистиш. Не, ај ти, твое. Да менвам сејалица по дома. Сам? Да менвам сејалица, на пример, ќе ти снемат она, ќе ти прегорит и да не знаат, леле, шо правиме сега. Значи, сите ќе си мислат дека четворица требит за една сејалица да се смени. Ако се сложи Тодоровски со идејава, до толку народов ќе се опушти, све роботи ќе превземат, апликација за све. Сега имат за све апликација. За неколку месеци после тоа ќе се укинет и пензија, нема да им требит на некој. Така? Не бе, за све имат апликација, кучето во колку требело да се прошетат, не знам колку чаши вода да испиеш денес, бинг апликација, колку чекори апликација, за све ќе имат апликација и луѓето ќе се до толку се зашо ќе е смарт и пошто се ќе е смарт, сите ќе се многу глупи. Ти теква, пошто се е смарт. Да, обратно. Да. Да, да. А и ќе дојде до тоа. И не ќе знаат сејалица како да се сменит и ние, зашто сме old school, уште то тајно ќе го запишеме. Не ле, од оние со катодна на вака што треба да правиш. Да ја отвориш, да ја дуваш малце. Од old school со волфрамова жица внатре. Со каква жица? Волфрамова. Иде? А, тој беше онај Волфрам Амадеус Моцарт. Го знам. Тој, имам слушната за него. Покрај симфонија број 5 ја измисли сејалицата. Му покрај текна. Симфонија број 5 и Реквием, направи и сијалица од 100 вати. Е, од тие што се хардкор сијалици, кај што треби со рака. Гумени нараквици да стаиш до Не, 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 тоа е со рака вака да да, со блузе. Да. Пекол 700 степени август, ќе ти речет као уживај, волонтирам. Одам сијалица, сменам и се гледаме. Леле, еј, ако не го направиме ова, проклети да сме. Некој ако имат идеја, да оиме да му волонтираме нешто негде дома. Не, не дома, ај сега не робовладателство, бај, нек не е бит некој, него муабетов. Не, не, сакам да речам, јас жими се палјам кола и некоја јака идеја, некој што ќе дај, барем да е најблиску околу Охрид или во Охрид, ова ми ќе му изволонтирам, нек ме снима так сака. Си за? Ако не купам утре 16 кубици дрва, јас, Тодоровски. Да, на клима, и да те на клима викнам, да стави. Без разлика. После ќе ги донирам, не е битно. Еј, ќе ги волонтираш. Ќе ги дам за потребите на општеството, за, не знам, за Василица ќе ги изгориме. Ама само сакам тој призор да го видам. Ќе ти се јавам, ќе ти речам, братучет, стигна ја букава. Верувал ти или не, ама 16 кубици бука. Кубичиња, аха. Ми те чекет овдека да ги изволонтираш. Дали би дошол? Ќе дојам. За 16 кубици? Па. Шо се 16? Смеам да викнам, ами 16 кубици, ако се сантиметри, да, ама ако се метри. Така? 16 кубни метри, валјда, Да. Така се мери. Да, да. Она, камион и тро. Ако не тешка две-три кубичиња. Да, ти зашо би сакал најмногу да волонтираш? Да опулјам плашици. Не да ги пулјам, да ги опулјам, да и речам вака за опашка. Еј. Психолог за плашици. Ова... Еј, свести се. Ваква, ма уживај, ќе помини. Вака за опашка ќе ја сите да разговараме, по скобали да се нешто. Плашици, поголема. Брат, ти знаеш колку се фаќат, колку парчиња, ќе немаш. Ма со мрежа ќе му влезам, ќе немаш време за сеанси. И она ќе го ставам, како се вика, она светленцено. Ќе три по 10 вака наеднаш да ги решаваш. Групно, ќе седнеме од алкохол да се откажеме. Ќе викаш, добро, кој сакат да се отвори, кажете нешто и овие сиве вака ќе прават. Ве сваќам. Да. И јас така се чувствував на почетокот, но после го направивме подкастов Нитро Цвај и се опуштив и почнав да зборувам и еве, сега можам да За почеток по едно црвче, еве ми. Би го волонтирал тоа, бе? И во сите плашици еден дујак ќе се погоди. Дујак? Еден дујак. Ваков, еден дујак, гушнат вака, до него моранец. И ќе му речиш со вас ќе морат приватно да се видиме. Останете малку после сесија. Не сте во оваа категорија, вие сте тешки деликвенти. Имам тешки деликвенти сте вас. Краде црви. Вас ви нема, да. Дила црви. Дила црви во плитко, И тоа со ќутење, ваков, пливат, пливат со Открилувањето по еден. Шо знак би дал, бе, замисли, моранецов за да привлечит клиент, да му издилат бели црви? А, демек сигнал дека има бело дилат, бели црви. Леле. Во нивниот свет тоа е бело. Охридска фантазија во декември. Леле, човече. Да се искрцкат. Орбето, нек се искрцка, значи дека, ама не слушат или слушат, не слушат. Осеќат само. Не веќе му ќе вика ќе ти тропнам на некој камен со крило на вака. Два пати за бело. Тоа е предноста, сега ми текна тоа. Еј, два пати за бело, три пати за кафеаво, пошто и кафеави црвци има, така. Господе Боже. Еј, знаеш што ми текна? Дека што е позитивно, а си плашица, нема те скинит промаја никогаш. А? Имаш размислено дека сите што се вон водниот свет се подложни на тој општествен феномен кој харат. Сите се плашат дека ќе не чипирале, никој од промаја не се плаши доволно. Се спомви тоа од време на време. Ми искина, бегај да се скриеме во топло или затвори го тој џамон ми искина, да не те искинам, така? Да, бе, да, да, да. Абе, а она златна на рипка што поминут покрај аквариумон, тоа не е вид на промаја? Е, какво? А покрај она балончиња што пуштаат? Да. Покрај, да, како ќе помини така, ќе помини да еј, и така да продолжи. И да ја сецнит в перка вака. Да. И да почнит вака, после машки да пливат. Кој ќе пржиш вака да требит или вака? Заш вака пливат. Пливат вака, ко Пливат и се курчи. Не, бегајте, бегајте. Прејака сум, молим те. Не ми прави муабет. Значи, не правам муабет. Прејака сум. И пред аквариумот. И еј, да направи. И вака да продолжи со едново. Прејака си, ама ќе ја лапниш канџата на крај. Така не е. Реално. Не, убо размислуваш. Некој сом ќе ја А мислам дека и цел воден свет нема да го фатит промаја. Или само плашица. Освен делфин ако си. А, зашто ќе излегви? Скокат, знаеш. Меѓу карпи негде кај што фучи. Не, дека и замисли делфинов кој што на нас. Се курчит на плажа, демек, леле, цуриве овие од на Инстаграм. Емотивно леле, животно видов делфини преубо, еве, гледајте, супер, I like it, like and subscribe, и не знам што таму. И делфинов, тој редовен таму, знаете дека во 15 за 9 во четврток, идет со турава со нови туристкињи и шлап нешто да правит финти. Да, да, да. И тогаш дента ќе е лошо времето, ќе дувнит малце север, и таман кој ќе скокнит директно овдека во Лумбагово. Во Лумбагово вака на ко на тврдокорни Јордан пиперката шо умира вака. И пола сат умират. Stay cool, everybody. Делфин беличанец. Леј. Ха! И готово. И ќе остани така. И ќе се потресат, ќе имат потресна приказна на CNN, Видов на видео BBC. Кај што имат доктор, ветеринар, не доктор, ветеринар кој што ги крцка животниве и одма се осеќаат поубаво. Сериозен, не се заебавам. Овде го фаќаат Демек назад и шијацу за Џуџест пинч. Крц. Шијацу за шицу. Така се викаше кучено. Да. Шицу. И одма, ти шарпланинец да треба да го искрцкаш, море со чекан треба да го разлупаш. На менгеме треба да го ставиш, море. Или со кола да го поминиш. Мислам, за да го искрцкаш, вака застана докторов, и ова што му е газдарица и го гледат и та, како што крцкат и вака и та се потресви демек, ама после песов, знаеш како? Кока е онај, како се викаше Велгошти шо местит. Ко човече златен. Кучево земиш, тоа ти исто ко да земиш чашава, да ја бациш овде. Да, исто толку, така е. Толку awkward. Па сега имат, и јас имам животни дома, ги сакам и сега, ама ај сега ќе одиш да окрцнеш. Не, ама замисли петел да крцниш така. Ќе свариш. Треба свариш. Кокошкава да ја наместиш, вака да прави пак, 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 так. Пак, пак, так. Да, или змија да ја наместиш. Да, кобра, вака. Ко кабли да собираш. Уживај, фатена за она. Кој ќе се навртит околу тебе, крцка ја дури не те скинит. А ја вака се крцка. Да, да, фап ко ластик. Пример, не знам, друго шо. Коњ да треба да искрцкаш. Ништо, со вилјушкар ќе му пристапиш одозгора. Тоа е море храбра професија. Имаш размислувано колку храбро Местач? е да си, не, ветеринар во принцип. А, ветеринар. Заш, на пример, еве, доктор интерно, најлошиот пациент да ти дојде на планетава. Најлошиот, што не можеш никогаш да се разбериш во животов, пак ќе најдиш решение, ако ништо друго ќе му препишеш појака доза диазепам последното. И ќе му речеш се гледаме в понеделник и в понеделник ќе дојде пепел направен и ќе се разберите. Ако дојде. Ако дојде и ќе се разберите, ќе му речеш убо е, убо е, гледам убо е. Да, да, ЕКГ, ево, види го. Еритроцитиве ти се, не знам, шо има друго. Шарпланинец оди крв земи му. Аха. Тоа како се прави, ти ќе му земиш крв, ама тој ќе земи четворица со него, четири жртви ќе земи. Данок во крв. Ти ќе му земиш примерок во крв, тој данок во крв ќе земи. Кој ќе те каснит, пола кичма ќе ти. Кој ќе те каснит и поколенија што доперва ќе се родат, со белег ќе се раѓат. Во генезата ќе ти влези тоа. Бутот конј ќе треба да стават Овде вака место тетоважа шеска кариес од шарпланинец ќе ти стои. Не знам дали име шески шарпланинци, ама ќе стои. Петки име сигурно. Петки и тоа. Чисти. Со сите петки е. Не, знаеш што ми е многу, многу јака работа? Кога ќе видам некој што шетат, тоа не е куче, брат, тоа е монструм. Значи, ти имат 120 кила животињава. 120 кила. Шарпланинец. Да. И кој ќе рече, не плаши се, не касат. Да. 80 имал. 80 кила имат, вака го тргаш. Разбираш? А овој така го оди, кочиш. А овој оди спокојно. Значи, мачево уште го немат видено зад контејнер. Оди спокојно и вака, брат. Јазиков кола да измие. Јазиков, брат, она, не знам. Значи, го гледаш и си викат, ба, колку ќе е јако денеска. Бој, целиот со ентузијазам. Бела мачка само да најдам негде, црна. Само маче нека излези, ба, колку ќе е јако. Овој вака со брачот му земен, сидро им е пуштено, од бродон Македонија земено, вака овде врзани со појас и кони, алпинисти нешто се знае. Да, да, да. Еден таму Еден попустат алпинист со онакви со цепини кочит позади, разбираш? Кочит и фичо мало врзано за чисто за да не е теретов в кичма да не го мават. Да, да. А овој уште не И тоа две вреќа цименто назад. Две вреќа цимето, За да кочи. Да, и палета бекатонки. За да е све. Значи, ти теквит ко она со дедото, со репата што беше. Така само што репава е шарпланинец. Да. Сите викнати, дедото, репата, овај на дедото и така. Да, групен. Фамилиарно, да. Фамилиарно. Воз. И од бајага ќе ојд во позадина воз. И замисли во тој момент кучулево малце, не е премногу. Да се препознае со мачка, да не е на кутија, да е запатити, ама да мисли дека е мачка. Да види врапче, ама ненормално, што си мисли дека е јастреб. Да. Што ќе направи на несакање мя. Аха, да. Разбираш? И вака да, ова да го направи само. Знаеш што ќе се деси тоа? Охрид ќе го повлечи. На кај Свети Наум, поблиску ќе биде Свети Наум. Е, знаеш што не ми е јасно во тие моменти? Кое е убедувањево на овој што го држи демек дека се ќе бидит окей? Лично, тоа е лично убедување. Тоа е неприродно позитивно мислење. Не, неприроден оптимизам ми е тоа. Значи, на пример, еднаш ако се деси да не биде океј, тоа веќе нема назад враќање. Да. Не знам дали знаеш, шарпланинци од сите раси немет дугме undo. Вервам. Само do to do имет. Разбираш? Мислам дека што направи бе? Аха, виде. Што си запиша бе тука? Еј, види го нарачено си запиша дека, а? Му текна. УБ. Одма биче насред муабет. Леле, киски. Знаеш дека затоа сакав да те прашам, имам запишано како доказ. Слободно, нема проблем. Да на почитуванава драга публика да им споделиш, на пример, стварно што те натера стендап да правиш. И некој искуство, ама нешто најглупо што ти се има десено на сценава во Македонија. Најбизарно, најглупо. За стендап гледам дека немаме правено муабет, а така викаме, најавуваме вечер, дојдете си ваму. Ко на интервју сега. Не, и баш утре вечер, не утре вечер, него во четврток на 24-ти. Аха, аха. Сега ќе видите. На 23-ти, у Паблик Рум Скопје. Ама тоа е, море, во случајов вчера, заш во петокот епизодава, свесни се. Мала дилема овдека сега ќе ти вратам, тоа е на 29-ти во Битола во Камарите. Сега виде. Сега да. 29-ти Битола во Камарите, ќе ви кажеме сат, или ќе е 8, или ќе е 8:10. Точно. 9 ќе си бидит во Камарите, 8 ќе бидит во Џезин следниот ден. Свести се, Николче, на 30-ти? Толку настапи има, човеке, не памтите. Не, не, не. Турнеава. Не, колава надвор запалена чекат, веќе тргвам на готово, за Берово. Успеа, готово, успеа. Браво. Господи. Фала, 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 Васко, фала, бабе. Што сега ме праша на зошто, чекај са, едно по едно. И ти ко Васко Ефтов почна прашања поставуваш. А, ако влезам ко Како се викате? А зошто 15 за 4 решивте да одите на пазар? И всушност, каква боја на очи имате? И дали мајка ви... Чекај бе, брат, да ти не, сакаш да ти кажам или дојде да ми поставиш прашања овдека? А? А вие така и ти нека. А зошто таму, зошто вие тоа го направивте, ама не, тие не беа пред вас тоа, тоа малку така интересира македонската јавност. Јас на тоа поентирам, господине Тодоровски. Јас два пати го имам гледано. Браво. Ко за два пати треба да е убаво. Сега сакаш да ти одговорам или да. Сакаш само да ми поставиш прашања? Васко е. Не, ако во ред е, прифаќам секако. Не, баш, баш. Не мене, нив. Ама што е прво во прашање? Најглупо, не, прво од почетоциве да почнеме. Заш бе стендап? Заш не продолжи македонски народни приказни во боја да ги правиш? Што те привлече стендап? Бој, ќе го викниш на подкаст, ќе го викниш да ти прави друштво и после ќе ти се постави ко тој оваа емисија да ја билдал сам. Во не знам, ошол во Никарагва, таму прво студио отворил, таму успеало, успеало во Лос Анџелес и сега дојде во Македонија и сега така Вервиш дека може да сум реинкарнација од Џордж Карлин, на пример? Вервиш во тоа, во реинкарнација или не вервиш? Ја прашвев мајка ми, ама ден денеска не ми има даено одговор. Зошто во оваа земја ме роди? Зошто? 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 Еве го сега. И не знам, Море, не знам. Не, ни за мене, јас знам. За тебе. О, не, за нив е. Ништо не знаеш. Ништо не знаеш, што ќе ти кажам. Јас да ти кажам. Сега. Јас да ти кажам. Ај не, Не, бе, ај, не. глупо е прашањево, добро. Најглупо нешто што ти се има десено во Не бе, стендап. не е Жити глупо, се. ќе ти одговорам. Сега Не, ќе не, речи, не, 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 не. Сега јавноста ќе речи избегнува овдека вака пикантни прашања. Ау, едно пикантно премрне те прашав за поза. Не бе, ми беше јако уште во, да речиме, во тинејџерските години, правевме за фрканција во малата со бандава што се дружевме. Сериозен си. Имаше еден касетофон, другаров имаше касетофон и ден денес касетата се чува таму некаде и некогаш може ти ќе објавиме. Јас не го значи, колку гледај си са, себичен, гледај еј. са, имаше Ништо, се касетофон и откажувам. се собиравме и правевме финти, на пример, не знам, емитации или, на пример, нормално професори, ова, она, наставници емитираш и правевме финта, влегвит еден, ова пробајте го на журка, прејако ќе си помините. Може ти со мобилен сега, во денешно време има технологија. Значи, влегвит еден, снимат интро од виц, го стегат на пауза, на пример, влегвиш прв ти, викаш си биле Мујо и Хасо и влегле во некој бар. Стегаш на пауза. Добро. И излегвиш. Влегвам јас со тотално друг виц, јас што си го имам смислено. Го кажувам делов на средина, кој што направил, кај што не мора да се истите ликои, стегам на пауза и третиот прави финиш на вицот. Финиш на вицот прави. И кога ќе го пуштиш да го ислушаш што се има десено во меѓувреме, е пишурија. Јас не го знам ова и ми рече дека сум себичен. Ете, Не. на пример, тоа беше вака да речам, од почетокот имав желби за шегување. И после, од кога се појави, од кога дојде светлата точка во нашите животи наречена интернет и кај што имавме достап до одредени информации од светот. На пример, бројот полиција. Да, и почнав да гледам шо како и ја открив формата и така натаму. Да. Најглуп некој што ти Да, имат роустано, жити си. History. Што ти Најглуп што ме имат роустано. Роустано на сцена, да. Без разлика на почетоци, сега, вчера. Што хеклал, што Да, бе, да, дофрлјал. што ти имат хеклан. Имаше еден фраер во Битола, се возбуди, очекуваше дека дошол на На негов настап. Да, на театарска представа и дури мислам дека клипчето го имам објавено на каналов мој, возможно е. Не сум сигурен, тоа треба да проверам. И ако не, го имам во архива, некогаш ќе го објавиме. Значи, ти имам снимка, буквално. Хеклаше цела вечер, за тие што не го знаете терминов, тоа е дофрлјаше цела вечер, ама досаден веќе беше. Да. И пред да излезам на сценава, рече: "О, дај ново дете, демек, ај сега." И ми пукна филмот. И почнав да го какам од овде до Прописно. По CV, по од датум роѓења па натака. И толку се возбуди што си замина со викање и продолжив и прекрасно се чувствував, затоа што ја замараше публиката и нема нешто подосадно и понеубо од тоа некој што си платил карта и што дошол да уживат на шоу, ти да му го покакаш затоа што тебе нешто таму те извреѓало или не знам. Иначе ја користам оваа прилика, јас имам Леле, сериозни колку станавме наеднаш. Доприме, доприме. Ќе се напијам вода во чест. Молим те. Леле, о, бо, Дури пиеш вода, имам приликава сега да кажам дека и јас имам канал, може да го посетите, ама со мали коли идајте, не со големи, не ги избира. Озбилно? Не. Отвори канал? Да, за коли. Мислев фора правиш, бе. Леле, канал. Да, каравани не ми избираат, мали само количиња. Имам канал, додуша Браздуле. Бразде. А, мојов ќе почитот Браздуле, да, да. Абе, брат, зашто стварно не си отвориш YouTube канал и не си постираш клипчиња? Абе, не, и сиве овие лепотани и лепотици одма ќе ти направат subscribe. Готово. Заш братучет, заш веќе готово, море, сиве те поштовет. Имам еден. Завчера ми направи, си викам, зошто бе, чедо? Зашто немам постирано нешто јас? Не, викам дека нема да почнам, да не се разбереме погрешно, него си викам, мајката, да нема згрешено нешто. Само знаеш што морам да појаснам, то го знае то, мислам, овие што ми се на мојот канал, верни следачи и гледачи го знаат, ама вака општо за јавноста да кажеме. Не можам, брат, да прифатам да ме нареквет јутјубер, заш не сум то. Некој ти има наречено јутјубер. Махинално, демек, ако имаш канал на YouTube и автоматски си јутјубер. Да. Ако имаш пари в џеб, значи си парајлија. Да. Без разлика што ти, на пример, имаш 200 денари или имаш 8000, 9000 плата, да, парајлија си, имаш пари в џеб. Господа, јутјубер ти име наречено. Да. Познатиот јутјубер или уз муабет? Сега Не е објавено. Не, сам да речем, заш објавено, кој ќе го објавет, одма тука мора да е набилдано то. Најпознатиот, најсмешниот, нај, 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 пре, пре, пре. јутјубер. Нема потреба. Нема потреба. Друго што сакаш да ме прашаш? Пошто тргна, уште едно прашање имаше, памтам, море, јас, мислиш дека човек во години. Зашто не, како почна за почетоците? Најхардкор настап, што ме праша? Така, тоа беше? Да, да. Абе, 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 вие младиве си мислите така е, праша и И избегај. Јавноста заборава. Не. Не, не, братуче. Најхардкор. Најхардкор, еден од најхардкор настапите беше за стендап, ако правиме муабет. Да. Чеја се сетам. За Јас ќе го направам ефектов, дури се сеќава. Турурум, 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 турурум. Не, зашо имаме со Two Mothers Brothers имано еден прилично хардкор настап, ама сега ти ме праша баш за стендап, тоа е кабаре, сега тоа е малце подруго. Настап е. Со милиот и сакан брат Стрезо Стаматовски, бевме во Штутгарт, настапвевме за група наши, да речам, староседелци. Таму беше организирано во некој ресторан и на сред настап едно чедо златно, чедо кое што ја напуштило родната грудка и отишло да бара друга грудка таму во Немачката, стана на сред настап, се качи на столица и рече: "Јас ќе одам сеа кебапи да нарачам, дали некој сакат да му нарачам?" И јас и братот Стаматовски се погледнавме многу значително и рековме: "That's all, folks. Thank you and good night." Ле, значи, беше, другиве го јадоа заради овој Копуков. Тоа беше еден од нај, да речам, хардкор настапите што сме ги имале пред така еминентна јавност. Леле. Исто еднаш имаше, ево сега за стендап ќе ти кажам, еднаш требаше да настапвам во Крушево на плоштад. Кој што Крушево имаат плоштад? Има плоштад Крушево, а летно време, значи буквално, брат, може слободно да речиш, имаше околу, не знам, можда 1000 души тука, значи цело Крушево дојдено, да речиме, и Тоа е за поштовање. И сега гледај, на плоштад, тој што немаат настапувано, не знае дека таму се, брат, затворски правила. Таму не е ќутете, сега почна ова, не. Значи, кој кога сакат си идат, кој кога сакат си одит, си носит со себе што сака. Имаше, брат, шарпланинец, не, вучак имаше пуштено на сред плоштад и еден со ласерче му светеше вака и вучаков ко ненормален си го брка. Зашо тоа? Ласер, да. До вучаков дете некое играат, не знам, разбираш, ове ваму плугој продават, појма немам. Ваму некој говор држи за републиката во пламен и така натаму. И си реков: "Леле, Николче, леле." Прво така си реков. Го шкртна Крушево од Прво, мапава или не, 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 слушај сега, пресвртов. Значи, викам: "Леле, Николче, леле, леле, го јаде немиен." Од овдека читав, она, здрав и жив назад немат враќање, и се јавив на мајка ми тогаш, и по телефонот ми рече: "Е, шо?" И реков: "Ништо, сакав само да те слушнам." И шо е најако, ко почна настапот, брат, тотален пресврт настана, ама не можам да ти опишам која преуба Некој го атмосфера. отро вучијаков? Не, не знам што се деси, нешто. Ете, публикава само кликна вака, брат. Еј, Тотално се смена, значи, знаеш како е, ко, Вредеше на пример, прашањево, ај речете сега дека не вредеше. Тоа е ко, на пример, со кајче да си насред езеро и готово, уште олку вака имат кајчево да се наполнит и да потонит, брано е вака влегве, не знам шо, и некој ко очтек вака времево го исклучуват и се прави преубо. Или подморница те креват. Руска некоја. И тоа е тоа. Е, така беше отприлика. И беше преубо, преубо. Еден од најјаките настапи. Еј, да не го поставев прашањето никој пат нема, а заслуживе. Заслуживе. Еден од најјаките настапи. Ете ти. А, ценим. Тебе најако кога ти имат видено? Најако во Джезин, ама ова беше open mic, значи беше ептен, ептен беше јако, за Мирц праев муабет, вратете се сега години наназад, Мирц ко било. Е, убајна. АСЛ, ПЛС. Да, на убајна другаријата дупе, да ош да трчаш ко глуп, некоја си имам трчано, кај Економско беше он, дека ако му значи на некој Економско во Охрид кај е, и на километар и пол до центар да трчам, а другаров до мене. До мене, не онаму, не, до мене, знаеше како сеам потпишано. Еј, прв пат ми рече: "Еј, Мирц, дали имаш ова, она, не е битно." И прв пат кој излезе тој, уствари, за трчањето да објаснам, викат: "Кај бе?" Викам: "Одма се враќам, една ми пиша." Викам: "Ова е многу преако", и му се заблагодари, фала што ме запозна со, не знаев платформа дека се вика тоа, со ова му реков. Брат, и не зафркавај. Мирц, извини, мала дигресија. Значи, ко се појавија тие средства на комуникација, значи, јас имав тогаш long distance relationship, ова што го викет, со оваја, речи ја, особава Ц, се уште со која што го делам животот и делото, сваќаш? Значи, претходно, брат, требаше гулаб ранет некој да најши писмо да пуштиш. Порака 6 денари од телефон. Или од Бугарија, ако се јавиш во Македонија, тогаш уште така се викавме, не знам дали се сеќаваш, Македонија тогаш се викавме. Сеќавам, ајде. И за да се јавиш по телефон да речеш: "Е, ало, душо, шо праиш?" Требаше бубрег да продаеш и малце од сплинава да пресечиш. Да. За толку, е толку тоа кошташе. Или мајка ти да од курба. Тоа кошташе негдека околу, па да речиме, скоро 10 евра. 10 евра, брат. Ти текви? Значи, после кога ги направија тие оиш во интернет кафе и за, не знам, 100 денари, еден сат или 40 денари беше, бе, сат. Или колку беше, не знам. 40 денари беше сат. Леле. Е, батулец, да пишиш таму, додуша малце беше ко во, она да си ко во, не знам, руски филм со програмери, ко, не знам, ко Тетрис, ама за големи. И беше јако, пошто поверва, пошто поверва, ојдов. И другаро вака седи, вика: "Шо прави?" Јас возбуден. Возбуден, седмо нека бев, осмо нека бев. А ти си мислеше цура некоја Да, да, ти пише? Пишење беше, ајде, некој 5-6 минути, значи не беше. Што ти рече, жиди се? Опиши се. Ајде, ајде, ко на Мирцо, опиши се. Сега има и во материјалов, зашто материјалот ми беше за тоа. Викам: "Плав, плави очи, плавуша, глуп." Ха-ха, демек сега смешен, и ха-ха, демек, кажи, не, кај учиш? Христо, ејдан те знам. О, муабетиве ти се шесто Б. И бев шесто во кецон, шесто, да. А. А. Аха. И што ми рече друго? Чекај малце. А, добро, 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 посеќам во материјалов директно. Е, па јас живеам негде кај споменикон, кај Климент, така, нешто ова она, дали сакаш да се видиме? Јас учам во Григор, шесто сум и јас, нешто ова она, другар кој ќе те шупчи, ајде сега да не те погоди. И ти си рече, а? Идам одма. Идам одма, абе имаш уште 20 денари, запри го одма, идам. Ам нек седни некој друг, тоа редици се чекаја ондека кај економско. Не ми беше битно. Зашто да те баци во образ, тоа се 5-6 дена неспиење, море, некој денеска веќе невиност во четврто, ај не четврто, ајде во осмо. Изгубена со си дилање, со си лихва и тако даље. Тоа беше невиност изгубена, со си хипотека изгубена. Со си, ако губиш, губиш, брат. Ош all in. Станувам, поздрав Александар, Копук еден, и станувам. Другарчето, Да, да, си го најдовме. Ама, емисија имаш денеска заради Александар. Да, да, и материјал. Тој ти заради тој материјал за да сега зборувам јас овдека, значи, бе, станувам и тој ми се смее. Викат, јас те дупам, јас се скрваив, цело разочарување од 6 секунди беше во мене, реков, светов е пропаднат, апокалипса, не го знаев зборов, ама го осетив дека треба да се деси. Тоа беше кршење на моето детско мини микро его. Што не знаев ни тоа дека мини, е. Од кај знаеш бе мини дека е и микро? Најди ми шесто оделение со его. Додуша добро сега, такви се, одма можеш да купиш БМВ од 2004-та, пошто од други времиња беше тогаш, ама тогаш беше тоа. Цел свет ми го сруши, еј. Знаеш што? И јас те дупчам, еве, види ми го никнејмов. И вртам. И сега кој ќе се насмешат незгодно, викам, многу ти е ше јако. И толку ти немаш злоба развиено во шесто оделение, сега ми ја направи некој за Мирц, прво не ја одам. Прво ќе ме скини моја на дома. Не ти мирцам. Каош кај споменикон, каде? Молим. Да. Мораш картонот да го чукнеш, како мислиш. И после во материјалов, значи, го ваѓам, ова е вистинска приказна, на Мирце запознаваме, девојчево од Скопје, по години негде бевме слично. Сега ова реално? Ова е реално, ова беше и материјалот најјаката, најјаката, па за во тоа време, за почетоците, најубата вечер што некој пат се има десено и прв пат да осетам како е некој да има толку громогласен аплауз да ми дај. Пред тоа имам одено на драмско, имам на музичко, имам одено, али ова беше нешто стварно многу големо што ќе го памтам цел живот. Првиот мој настап. Да има толку многу аплауз. Имаш да не може. Одено и на нерви на твоиве, имаш добивано аплауз вака, ама не е то то. Да, и тоа имам украдено кец, имам добиено, имам избегано од час класниот шамар, виткање за овие тегнење, валјда некој знае, комунистичкото куче ме. Кој беше дозволен шамар. Умре тоа време. Умре, умре, со Сталин умре тоа време. И се пишевме на Мирц некои два-три дена, си се бакенбардите ги раздолжија. Да. После со пораки, после еден месец Космофон валјда беа, 5 денари порака, мора имам трчано. Космофон, од кај ти текна Космофон? Да, и веќе и сигурно и банкротирана фирма, и умрена. Кај ме врати, човеку, кај работиш? Во Космофон. Сега тоа може да е пијачка, ама тоа беше. Зедов телефонот Космофон. Да. А? Те бенди свит. Вау. И се пишевме, значи се пишевме два-три месеци, значи пред да дојде лето, дојде лето и ова е најкратката, не е хорор стори, заш не е хорор, него е најкратката романтична ендинг стори. Се чекавме Силекс на Мостено, се видовме 4,5 минути и рече: "Одма одам да купам сладолед, дали сакаш?" Јас не. Пренајвозбуден, ова било пораки, ама не едно пораче. Сега не, никој на Месенџер не беше без пари. Имам молено родителиве да стават 100 денари кредит. Ја пишеш до последнава буква и кога ќе пишеш SMS 2. Зошто не рече, бе, сакам сладолед од Корнетито? Еј, и кога ќе видиш SMS 2, одма преформулираш нешто или го кратиш. Ти текви на тоа? Да. Имаш пишано така? Да, да, SMS 2, тоа е веќе 12 денари. А, батулец, цанг, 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 сега реферати. 12 сега, 12 Мојава, кој ќе ја прашам, на пример, на работа, шо прави злато, ако има со такво со каунтинг, ќе го има тоа на бесконечно, но осмица на легната, колку ќе ми пиши само дека е добра и дека немат гужва на работа. Не, тоа е. Шом видиш тајпинг, одма си викаш што сакаш, пиши добра си. Ова ќе би. Значи, шом пишиш Да, да. добра си, готово. И се видовме на мостов 4,5 минути, замина, не се врати уште еднаш, јас, ама чекаш, ти мора таа детска љубов што е тоа. И чекаш, чекаш, чекаш. И после 15 минути и пишам: "Еј, абе, демек јас уште овде те чекам", почна да дуват, се смрзнав. Ми напиша: Леле, "Спремен си за одговоров?" Леле. "Спремни за одговоров?" ми напиша, "Мислев дека си поубав." Леле, ме скина во најнеубавото, леле. Ау, сега баш сакав да речам, замисли, братучет. Замисли сега го гледат подкастов и да се подсети да ти пиши коментар. Не, готово, после ова. Никој пат да не ми пишеш. Немат смисла. Не мора да ме сожалвиш. Среќно, скоро оженет сум. Немат смисла да се продолжи. Си ја најдов смислата во животот, не мора да ми пишеш. Почивај во немир. Кој ќе ти дојде, ама пак. Ба. Да ти речи, мислев дека си поубав. Жити се. Значи, стварно, нити хејта. Ако некој пат се деси. Дека имаш вкус. А, не знае. Тоа беше цела емоција, тоа бе ореол имаше. Ако се сети некоја, не, некоја таја истата, А таја ако се уба сети, беше? Да. Со виткани коси. Како можеш бе ти се да прифаќаш, таја не? Па кај е правдата? Немаат правда. А ако ова не е љубов, платонска, микромолекуларна љубов, ако се најд, жити се, пиши да те видам сега дали си. Не е платонска, брат, ова е фотонска љубов, ова е светлосна некоја чудна љубов. Да, ваква љубов до Јупитер може да се стигне само. И глупо беше ова, знам. Ама Не, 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 немој да се потценуваш. Замисли, тоа не беше корпа, тоа беше контејнер. Знаеш, Орбит порано што ги киниш, имаше корпа, тоа мене знаеш што ми падна? Она корпава од Хуба Буба по 1 метар што беа, оние мастики, не мене тоа како ми падна. Демек, знак беше тоа, јамп најава, дека ќе добиеш. Мислев дека си поубав и уште еднашка не се појави. И јас не ја побарав, зашто го почитував нејзиниот став и Мислев дека ќе имаш иднина, ама ете. Та може да е сега директорка во Космофон негде, дај Боже, дај Боже. Да работи уште Космофон, ама не работи, затоа ти посакувам да си директорка. Во Космофон. Ако ништо друго во кол центар на Космофон да си. Леле. А те прашав кој ти е најубав настап. Гледај што ми кажа. Вау. Ама настапот помина ма, та, да не, епа, да, Нараво учение. Ако имаш трауми во животов, ќе успееш. Да, ако ти е се погодено, ништо. Некој ако му си има самоубиено родител, одма со стендап да си почнеш. Да. Ај не родител, брат. Старател. Старател. Да, да. О, каква завршница на муабетов. Црн хумор, знаеш како ќе ти оди во животот? Црн хумор, бели мугри. Тоа е народната Реално. поговорка. Реално. Братуче, после ова приказна јас не гледам смисла да се продолжи понатаму во епизодава. Ова беше Мислев дека си поубав. Да. Што да и вратам, кажи брзо. Ти кажав, мислев дека имаш вкус. Уште еден предлог. Не, уште два, молим те. Мислев дека си поубав. Мислев дека се викаш Благица. Не знам зошто е тоа битно, ама ете. Мислев дека си поубав. Мислам дека ќе те скинам. Ова ме бендиса. А? Многу. Те врати вака, има баланс во космосот. Како не скинав тогаш, мајку. 17-та епизодица, мислев дека сте поубави. Да. Ама и глупи ствари ќе кажеш некој пат. И Никола Тесла глупи ствари има кажано, што мислите вие дека е најак? Никој не му ги рачуна глупите ствари на Никола Тесла. Тоа за следната епизода ќе го оставиме, зашто идеи почнав да добивам.